ги гледате регионалните вести. Со изградбата на регионалниот водовод што денеска премиерот Никола Груевски на пригодната свеченост во Раотинце го предаде во употреба, жителите од 11 населени места во состав на општина Јегуновце добијат чиста и здрава вода за пиење. Капацитетот на главниот бунар и водоводната мрежа во должина од 17507 метри на потегот Јегуновце-Ратае изнесува проток на вода од над 20 литри во една секунда. За жителите од 11 населени места во состав на општина Јегуновце, 23 октомври 2010 година е ден кој трајно ќе им остане во сеќавање за тоа што на овој празник на Македонија тие двојно празнуваа со предавањето во употреба на новиот водовод. Со овој комунален објект, финансиран од владата на Македонија и Кралството Норвешка, успешно и долгорочно ќе биде разрешен проблемот околу обезбедувањето на здрава и чиста вода за пиење за 8500 жители од 11 долнополошки села. Со проектот Нискотлината Полок на потенокот Јегуновце-Ратае е изграден цевовод во должина од 17507 метри, резервуари, истражни и други бунари со штедрост од 20 литри вода во една секунда. Кога пред 6 месеци бев во Јегуновце за да ги слушнам, тешкотиите на кои наидуваат граѓаните од оваа општина, ми беа поставени прашања и од областта на комуналната сфера, како и од водоснабдувањето, за чие разрешување лично и јас се заинтересирав, рече премиерот Никола Груевски на пригодната свеченост во Раотинце. Пред половина година дојдов во Јегуновце лично да се запознаам со проектите на општината, како и со проблемите со кои се соочуваат граѓаните, бизнисмените и општината, и заеднички да ги разгледаме можностите како би можела владата да помогне за нивно надминување. Денеска сум повторно тука, во вашата општина, с убав повод и на убав ден. Денешниот ден е доказ дека разговорите што во минатото сме ги воделе не биле залудни. Проблемот со водоснабдувањето и со неисправната вода од индивидуалните бунари беше еден од главните проблеми на голем број населени места во Јегуновце. Ние ветивме помош за надминување на проблемот и го исполнивме ветувањето. Владата на Република Македонија обезбеди околу 200.000 евра за изградба на магистралниот цевковод и дополнителни 300.000 евра за изградба на секундарните водоводни мрежи во Туденце, Раотинце и Копанце, што заедно со средствата доделени од новешката влада беа доволно системски и квалитетно да се реши повеќегодишниот проблем за чиста и здрава вода за пиење за сите семејства и стопански објекти во рамничарскиот дел на општината Јегуновце. Се изгради магистралниот водовод, секундарните мрежи по селата, експлоатационните бунари, се изградија резервуарите за вода и како резултат на сите овие инвестиции, денеска свечено ги пуштаме во употреба регионалниот водовод од кои со вода ќе се снабдуваат 11 населени места во оваа општина. Благодарност и честитки за реализација на овој капитален проект би сакал да упатам и до градоначалникот на општината Јегуновце, господинот Тони Коцески, кој што даде свој директен и значаен допринос и без чија помош тешко дека денеска ќе бевме собрани тука за пуштање во употреба на овој водовод. Во подготвителните работи, како и во реализацијата на проектот, со обезбедување на дел од финансиските средства, придонес даде и Кралството Норвешка. Денес отвараме проект што се спроведуваше неколку години. Чиста вода за секого е предуслов за благосостојба и просперитет. Официалното отварање на проектот за водоснабдување е датум што ќе се памети. Би сакал да се заблагодарам на сите што беа вклучени во проектот, вклучувајќи ги локалните власти овде во општината, меѓутоа и норвешкиот партнер, Норвешката асоциација за локални и регионални власти. Неколку потешкотии во спроведувањето на проектот беа надминати и сега тој е завршен на задоволство на сите вклучени страни.
Во свое име, во името на членовите на Советот на Обштина Јагуновце, како и на граѓаните, за безрезервната поддршка и обезбедувањето на финансиски средства околу реализирањето на проектот за изградба на регионалниот водовод, благодарност на владата на Македонија и на Кралството Норвешка, им искажа Тони Коцески, градоначалник на Обштина Јагуновце. Обштина Јагуновце пред неколку години го започна овој проект. Тогаш во многу населени места во нашата општина имавме разрушени бунари, имавме бактериолошки и хемиски неисправна вода. Единствено решение како да најдеме излез за овој проблем беше да се зафатиме со работа да направиме еден капитален инфраструктурен проект регионално водоснабдување за 11 населени места од рамничарскиот дел на општина Јагуновце. Овој проект го започнавме и го завршивме пред се благодарение на финансиските средства од владата на Република Македонија и Кралството Норвешка во висина, во вкупна висина од 1.250.000 евра. Што направивме со овој проект? Најпрво изработивме бунар со жива вода, односно со капацитет од 25 литри во секунда. Понатаму се изработи вкопан резервар со капацитет од 300 метри кубни, висински резервар со капацитет од 300 метри кубни, врски помеѓу нив, како и магистрален цевковод во должина од околу 17 километри во сите 11 населени места од нашата општина. И паралелно со тоа, со средствата од владата на Република Македонија, реконструиравме повеќе секундарни мрежи во повеќе населени места од нашата општина. Во иднина ни преостанува сите правни и физички лица кои не се приклучени да направиме индивидуални приклучоци и секое семејство од нашата општина, односно од овие 11 населени места, да добие чиста, здрава и квалитетна вода за пиење. Со предавањето во употреба на овој водовод ќе биде ставен крај на проблемите и тешкотиите на жителите со бактериолошки неисправна вода која можеше да го загрози нивното здравје. Со предавањето на овој објект се обезбедени доволни количества на хемиски и бактериолошки исправна вода не само за сегашното население, туку и за идните генерации.